Пожарот се јаки на се уште истиот, кој веќе трет ден е над село Будинарци и прошен кон село Митрашници, како пренесен пожар кој се има пренесено потрачето на општина Берово од соседната општина Делчево на потегот помеѓу Разловци, Будинарци и село Митрашници. Тие жарите се активни во моментот, особено активни се е поддршката од Република Словенија и Австрија, така да сите бевме координативни состанок, преземени се соодветните мерки за денес, се надевам дека доколку условите не се променат во смисла на посилен интензитет на ветро, дека со според овој план треба да биде денес локализиран пожар според очекувањата на надлежните